أستغفر الله أستغفر أستغفر الله. Да не е како едно братство исламски, значи, како што Аллах Джелешану каже, дека ние многу ни кажуваат добри предавања и дерзови, дека тој Аллах Джелешану кој ја направи да бидеме едни со други не поврза да ни спое нашите. Са сега не мисля за такво сега да кажува некој дерзови, него тие се Аллаховите зборови кои ни дал милост од него и не направил сите да бидеме ние, да имаме поврзаност меѓу себе и да се сакаме и да се позијаретеме вака некогаш од време на време. Што имат джемати имам на Будишта, овој 5-6 души се редовни, лето джива машала, иако во години доста джучанија, ама не пропуштаат наши шанси. Зврсти се и се трудат. Таму се тука и ни дават дополнително волја за работа која човек да речеме стар од 70-80 години, доаѓа од соседно село, да слушне нешто да научи, тогаш што престанува за помладије или за нас. Затоа, значи, ел берекето фија кабирикум, рекол прегон селен му хадис сахен, значи берекето е у вашите постари луѓе. Значи, вашите постари луѓе, кои постари луѓе, значи, кои се пример за ибадет, за добро дело, за однесување, за искуство, бидејќи имате искуство, тие живееле во други времења. Тоа да знаеме дека, али ради Аллаху, како е, немој да ги воспитувате вашите деца во времето кое живеете, туку воспитувате ги за времењето кои доаѓаат. Значи, те живеели во време комунистичко, тешко време, кога човек да викне езан или да постави слика, овдека имало човек што ставил слика во соба, била на Тито и тој рекол, трнете слика, тоа жата рекол, трнете, и го пријавил полиција, поди 3 месеци бил затвор. Значи, за едно збор. Бог не затвор. Значи, луѓе биле во затвор за мапера. Денес кај греше хамда джами, слободно викаме, книги полно, луѓе, ибадет, све имаме. Значи, затоа Аллах кој вели, Раббена хфирлена, вали хван ледина се вакуна бриман. Аллах проти нам и на нашите браќа кои беа пред нас, бидејќи тие патот колку толку го подарваме. Го сервираме. Значи, ти стави име Хасан, Хусен, муслимани. Изградиле джамија, и сега наше што да фатме, како што Аллах рече, ја Јахија, ходил китабе кој, о Јахија, земја книгата со кумец, со сврцина, со јако, сврста бидеш во вера. Што? Значи, да го продолжиме патот, ако може и по-добро, и по-јако, и по-силно, да бидеме символ, пример, и на вера, и на знаење, и на карактер, и на однесување, и на сите тие добри работи.